Dobar dan kripto entuzijasti, ovo je kanal od Crypto Gemidžija. Danas kada razgovarame za Polkadot, odnosno tokenot DOT, i kada razgovarame zašto istiot е jedan od našite osnovni valuti koji što se obidujeme da ги akumulираме во ovaj bear market, како и анализа каде очекуваме истиот да се, значи, акумулацијата за истиот да се одвива во наредните година дена. Е сега, за почеток да објасниме што е у ствари Polkadot. Значи станува збор за Layer 1, односно Layer 0, ова е првиот од таков тип на криптовалута, каде што не е ниту Layer 1, туку е Layer 0, односно самиот Polkadot е Smart Contract Blockchain, кој што се обидува да ги поврзе сите валути кои што ќе бидат изградени на врз основа на неговата технологија, односно на овој Relay Chain кружен, кој што... Значи, е, вака прилика изгледа. Значи, ова е у ствари Polkadot Relay Chain-от, односно тоа е на некој начин за да загарантира брзина на сите проекти кои што ќе бидат изградени на овој Relay Chain, односно поврзани на самиот. Тој, значи, дополнително ќе го забрза ова дејство затоа што сите овие се изградени на истата технологија, првенствено, а второ затоа што како таков истиот има само за цел обезбедување на брзина на трансакциите и практично сите токени кои што ќе бидат овдека изградени во различните проекти кои што се поврзани на Relay Chain-от, да имаат поддршка матична на сите останати, односно секој од овие токени да може да се користи на било кој друг проект. Значи, главната цел на Polkadot проектот е уствари креирање на овој универзален мост на сите проекти кои што ќе бидат поврзани на Relay Chain-от, и Polkadot самата мрежа, за разлика од Ethereum, например, и ADA, како останати Smart Contract Blockchains, ќе содржи само 100 проекти. Значи, тоа ќе бидат оние парачейнови кои што ќе се поврзуваат на Relay Chain-от, и само 100 ќе можат да го направат тоа, со тоа што, значи, која е разликата? Значи, на ADA и на Ethereum може било кој да дојде и да гради свој проект без при тоа да биде ограничен. За разлика од тоа, Polkadot е единствениот таков тип на крипто, кои што за оние кои што сакаат да се приклучат на Relay Chain-от, мора да учествуваат на аукција, каде што доколку има соодветна доверба од луѓето кои што поседуваат DOT токени, односно кои што поседуваат governance токенот на Polkadot, гласаат за дали истите да бидат дел од Relay Chain-от или не. Чисто да видиме како тоа изгледа, значи е, ова се аукциите. Моментално имаме две успешно завршени блок аукции од практично, значи, со гласање фактички на секој кој што има DOT, е, гледате, значи, за да успее одреден проект да биде изгласан како победник од целата оваа листа на проекти, значи истиот мора да собере поголема количина на DOT од останатите проекти, и на секој од овие датуми, практично од 11 ноември до 18 ноември претходната година, значи беа прогласени победниците на секој од овие аукции. Е, сега чисто нема да навлегуваме како тоа се случува, значи е чисто да ви покажам како прилика изгледа. Гледате. Значи фактички имаме периоди во кои што се направуваат сите овие на некој начин проекти што сакаат да се развиваат на Polkadot, и оние кои што ги има најголема количина на DOT инвестирани во себе се оние кои што победуваат и добиваат место на Relay Chain-от. Но ова не е загарантирано, че ова е само за 2 години. Што значи дека после 2 години истите проекти ќе мораат повторно да се направуваат со останати проекти доколку сакаат да го задржат своето место и да соберат најголема поддршка од заедницата на Polkadot, односно оние кои што поседуваат DOT, со тоа што оние кои што заклучиле DOT во еден проект, како например еве Moonbeam, значи идејата дека секој кој што внел DOT токени со цел да го поддржи овој проект, ќе добие во наредните 2 години, во однос со тоа, нели, колку самиот проект се сака да практично да даде назад од својот вкупен обем на токени. И во овој случај, например, за секој еден DOT внесен ќе добие 4 GLMR токени, односно доколку сте внеле 10 токени ќе добиете 40 GLMR во наредните 20 години, со тоа што за разлика од останатите ISO, односно Initial Coin Offering, овде ќе имаме, значи, стейкинг, односно не ги купувате
фактички вие до току што го заклучиле ќе ви се врати после 2 години за разлика од нормален ICO каде што практично вие само ги купувате новите токени, што значи дека немате никаква гаранција дека истите на пример ќе ви се исплатат или не. За разлика од тоа, овде значи фактички ги стейкаме овие DOT токени без награда во DOT со награда од практично оваа валута која што ќе биде нов релей чейн на самиот Polkadot. Е сега, значи моментално имаме ова се вториот и третиот блок. Моментално е третиот блок од 12-тиот до 18-тиот релей чейн на Polkadot за кој што во тек се моментално, значи аукциите. Значи јас лично заедно со мојот тим нормално учествуваме во сите овие проекти, досега имаме само еден коин кој што не успеавме да го добиеме на аукција. Останатите, значи за сите имаме практично вложено голема сума, да речем, во DOT и веќе за првите активно добиваме, за вторите само што не сме почнале да добиваме, значи од овие кои што се практично победници во овој круг, да почнеме да добиваме токени на нашето портфолио со тоа што, значи начинот на кој што може да учествувате во овие аукции е или директно да учествувате преку Polkadot.js екстензијата. Значи вака изгледа Polkadot екстензијата во однос на аукциите, каде што може да внесете директно ваши контрибуции. Или истото може да го направите и на Binance и Kraken платформата, каде што не за сите, но за поголемиот дел од проектите можете исто да направите контрибуција. Со тоа што кога правите контрибуција, значи вашите токени, како што рекоме, се заклучени за 2 години, но потоа, значи ги добивате овие токени и екстензијата во вашите посебни волети, значи гледате за секоја од овие проекти кои што се моментално интегрирани, има посебен волет, каде што ќе ви бидат практично дадени оние токени за кои што веќе сте се заклучиле вашиот DOT, доколку истите победат на аукциите. Значи тоа е накратко, чисто за аукциите да разберете што уствари представува Polkadot и зошто веруваме толку во него, со тоа што значи, Polkadot моментално почна да ги спроведува овие аукции и како што може да видите, истото се случува и со Polkadot, што го, значи, веќе го спомнавме со Ethereum и со ADA, односно темпирањето на самите овие проекти и нивниот развој е точно на некој начин усогласено со самите циклуси на биткоин bull и bear market. Затоа што, значи, за сите овие коини да бидат интегрирани, ќе треба барем две, значи, буквално на некој начин циклусот на завршување на последниот коин интегрирање на истиот на релей чейнот на Polkadot ќе биде практично и рестарт на првиот коин што веќе го завршил својот договор од 2 години за релей чейнот. Што значи дека на некој начин овој следен сегмент од 2 години ќе биде доволен временски период за да ги интегрираат сите 100 проекти и за веќе првиот да има повторна аукција. Значи ќе имаме постојано аукции, значи без престан за оние кои што сакаат повторно да бидат дел од релей чейнот, да аплицираат повторно и повторно. Што уствари би не внело во следниот bull market, односно ваквото целосно интегрирање од 100 проекти во наредните 2 години ќе придонесе буквално сите овие проекти да влезат во нивната напредна фаза, односно да почнат да функционираат точно на почетокот на наредниот bull market, кој што ќе биде после халвингот во 2024 година во мај. Што значи, гледате, сите овие проекти, како што рековме, Proof of Stake на Ethereum и Hydra, апгрейдот на ADA, се буквално направени да завршат негде од почетокот на 2023 до почетокот на 2024 година, со што би влегле точно во самиот bull market и истите би добиле дополнителен замав за нивната цена нагоре. Е сега, оно што би сакал да ви го покажам во однос на чартот, нормално, значи ќе го направиме истото како што го направивме и за Ethereum и за ADA, односно ќе ги користиме овие индикатори кои што ги гледате, значи екстензијата на Fibonacci, Bull Market Support Bandот, RSI, како и FOREMA и Bollinger Bands, но истите нема да ги покажеме сега, за да не збонуваат на некој начин на чартот. Значи прво што ќе погледнеме е на месечно ниво да видиме што можеме да видиме на месечно ниво. Значи, самата екстензија на bull на овој претходен bull market од Fibonacci, можеме да видиме дека се наоѓа приближно до 78%, значи веќе разговаравме како може да се промени од вредностна
Фибоначчи секвенца во процентуална, тоа може да погледнете на претходните видеа, многу едноставно да се направи, значи со тоа што го оставив во проценти за да биде поедноставно за вас да видите во однос на каков тип на корекција станува збор. Значи ова практично екстензија на корекцијата до 78% од претходниот all time high е на некој начин горната граница во која што очекуваме да имаме акумулација на DOT, затоа што да не забораваме дека DOT не беше присутен во претходниот bull run, истиот започна после халвингот во сегашниот bull run, затоа и немаме многу на некој начин немаме соодветни податоци затоа што самиот coin е многу млад. Но сепак потенцијалот на овој coin на пример нас како тим не привлече доста, посебно со тоа што значи лицето кое што го направи овој проект Gavin Wood е уствари еден од основоположниците на Ethereum, како и лицето кое што го направи Ada. Значи затоа што овие се двајца од основниот тим на Ethereum кој што го развил во тоа време, веруваме дека со таков потенцијал, луѓе кои што имаат искуство од типот на креирање на Ethereum не може да промашат во оден проект. Па затоа и нормално веруваме дека истиот ќе има доста солиден потенцијал за наредниот bull run. Е сега да се вратиме на анализата. Значи на месечно ниво, како што можеме да видиме, го имаме овој претходен левел, кој што би представувал на некој начин долна граница на нашето акумулационно поле, кое што завршува една година пред наредниот халвинг во мај 2023 година, од каде што очекуваме дека цените градуелно ќе почнат да се движат само нагоре. Е сега, значи ова поле моментално, како што можеме да видиме, ова е првата солидна корекција на DOT во почетокот на неговото постоење и веруваме дека истото би било на некој начин горна граница на оваа акумулациона зона која што очекуваме да ја добиеме. Тоа е негде од прилика 7,8 долари до горна граница од 13,5 долари. Веруваме дека ќе се движи цената највеќе во овој сегмент. Е сега, да се вратиме на неделно ниво, да видиме што можеме да видиме таму. Значи, да не забораваме, разликата во оваа ситуација е што и во FOREMA нема да имаме соодветни податоци за тоа како би можеле да го пресметаме bear market во однос на оние просечни вредности од 200 и 300 просечна неделна вредност на DOT, затоа што самиот кој не премногу млад. Но ќе видиме што можеме да извадиме од истото. Значи, како што можеме да видиме, самиот основен Polkadot се движи по овој трен, оваа трен линија уште од самиот почеток. Што предходно, значи, на два пати била солидна поддршка во овој, нели, два скока во овој bull market. Истата, како што можеме да видиме, доста долго се задржа како поддршка, со тоа што bull market support bandот ја бутна цената надоле под оваа поддршка и веруваме дека истата во иднина ќе биде основен опор на цената пред да влезе во наредниот bull market. Значи овдека негде во иднина можеме да очекуваме солиден опор на цената за истата да продолжи во новиот bull market. Оно што разговаравме во претходните видеа е наоѓање освен на Fibonacci секвенцата на самиот бран, како можеме да најдеме значи овие акумулациони отпорни и зони на поддршка. Значи кога ќе најдеме една свеќа која што е во спротивност од самиот бран, како што е оваа овде, гледате, значи истата представувала поддршка на цената, потоа представувала отпор за повторно да представува поддршка во наредниот сегмент и моментално верувам дека во следната корекција ќе имаме отпор пред да продолжи цената да се движи во оваа акумулациона поле кое што го очекуваме. Значи средината на акумулационото поле е фактички оваа долна линија од летото во 2021 година, значи ова ниво на месечен сегмент, кое што на некој начин бил средната линија на акумулационната зона со долниот ова прв опор на цената на DOT и горна граница е 78% екстензијата на Фибоначи. Значи гледате, очекуваме дека цената ќе продолжи да движи негде во ова поле во преостратиот дел од bear marketот, посебно ова дно, со тоа што имаме, како што видовме, и триаголна паѓачка форма, која што веруваме дека ќе продолжи да бутка цената барем до долната граница на акумулационното поле, пошто нормално, овој пробив ќе значи движење на цената нагоре, но не заборавите дека се наоѓаме во bear market и да имаме движење на цената нагоре, верувам дека тоа ќе биде краткотрајно, барем во еден годишен период во иднина. Значи за понатаму ќе разговараме за цената подоцна. Она што сакаме да го напоменеме е дека за сите овие
валути за кои што веруваме дека ќе опреживеат bear маркетот и правиме анализи, ќе продолжиме да ги правиме истите анализи, ќе продолжиме да ги следиме со цел да видиме дали точно сме ги утврдиле акумулационните полиња и нели да видиме кои се резултатите за истите, значи нема да ги менуваме чертовите посебно од тој сегмент, со тоа што на некој начин ќе можеме и ние и вие заедно да видиме самата техничка анализа колку ни била успешна. И на некој начин да видите дали би била исплатлива довербата во нашиот канал, така речено. Значи, моментално RSI се наоѓа на 34, што значи дека има некои 4 поени пред истиот да влезе во oversold територија, значи се уште имаме простор за движење надоле. Сега моментално ќе ги погледнеме и другите два индикатори. Прв е 4MA, кој што, како што рековме и предходно, значи поинаку е подесен во нашето видео за 4MA, кој што може да го најдете во едукационниот блог, но овде моментално го подесуваме како за одредување на bear маркетот на биткоин, односно 100, 200 и 300 треба да представуваат трите поголеми вредности, вредност на средната вредност на неделно ниво, на цената на DOT. Со тоа што, како што може да видите, за жал, немаме доволно, значи имаме само зелена линија се уште, и немаме доволно информации, односно немаме доволно свеки за да можеме да го искористиме овој индикатор, барем не во овој булран, во наредниот веќе ќе имаме, но моментално, како што може да видите, немаме доволно, зашто се уште не се појавени жолтата и црвената линија, за да можеме да имаме било каков основен, да речем, помош од овој индикатор за да утврдиме каде ќе се наоѓа моментално акумулационното поле, но за тоа го имаме Bollinger Bandot. Значи Bollinger Bandot, како што можеме видиме, веќе направил корекција, истиот се движел во гледате. Значи самиот Bollinger Band во претходниот сегмент ни покажува колку сме биле блиску до ова акумулационно поле и овој сегмент на поддршка на ова месечно ниво во минатото и веруваме дека истиот ќе се придвижи доле и ќе остане во овој сегмент. Значи гледате, веќе имало неколку пати обид за самиот Bollinger Band да се придвижи под, но како што може да видите, ова е многу јако ниво, каде што истиот верувам дека ќе ја задржи самата цена. Со тоа што и овдека се наоѓа и оној психолошко ниво од 10 долари, кое што е многу тешко да се скрши за... моментално се наоѓа многу близко до истото, многу е тешко да се скрши затоа што имаме огромни нарачки за купување на DOT, посебно затоа што аукциите се уште траат, и дополнително, значи, ќе траат и понатаму, тоа нема да запре за време на bear market, со што моментално многу повеќе луѓето ќе на некој начин ќе купат DOT затоа што цената е пониска, за да би можеле да учествуваат на овие аукции и да добијат што може повеќе токени од Relay Chains-от. Значи, ова на некој начин би представувало кратка анализа на Polkadot и што ние очекуваме од истиот. Нормално, нема да го сватите ова како финансиски совет, значи ова е само наше согледување на оваа криптовалута и зошто истата ја цениме и зошто сакаме да акумулираме на наредниот во овој практично bear market и што очекуваме од истата во иднина. Значи нема да разговараме за цели во следниот bear market, во bull market, затоа што мораме да видиме дали истиве ќе го преживеат сето ова, да видиме што ќе се случува во наредната година дена. И повторно, доколку имате некој што би сакал да научи во однос на криптопазарите и техничка анализа, би ви предложиле да го споделите овој материјал со нив. Можете да направите субскрипција на нашиот канал во било кое време, со што не би ги пропуштили нашите следни видеа. Ќе се осврнеме многу повеќе на едукација за време на bear market, затоа што паѓањето моментално на цените на сите криптовалути ќе продолжи, сигурно барем во наредната година дена, дури и да имаме некои солидни корекции нагоре, тоа не значи дека ќе имаме нов бран, затоа што сме многу далеку од халвинг и веруваме дека овој bear market ќе продолжи во наредните две години, но со тоа што имавме не толку висока цена на биткоин, односно немавме blow off top, веруваме дека и нема да имаме толку големи корекции во биткоин како и во криптовалутите. Но не заборавајте, значи корекциите на криптовалутите, посебно на blue chip валутите, се веќе доста солидни. Значи, во претходниот all time high, моментално за Polkadot имаме 80% корекција до моменталната цена. Што
до сега во претходните два булрани, доколку се спореди, најчесто биткоин губил од 80 до 85% од својата вредност, за разлика од тоа алткоините губат и до 95% од својата вредност. Што значи немаме голем дел за, значи дури да земеме дека ќе биде најлошо што може, немаме толку голем праг за падење на цената на Polkadot. Затоа и ќе се сврнеме на оној момент што го спомнавме претходно, значи за секој bear market, посебно за оние кои што не може да го следат постојано пазарот и кои што не можат да пазат точно кога е дип за да може да купат. Значи е најдобро да прават DCA, односно Dollar Cost Average, доколку не сте виделе што е тоа, имаме посебно видео посветено на Dollar Cost Average стратегијата, која што многу помага посебно за почетни трейдери, па дури и за поискусни, да не мора да се грижат за тоа дали купиле во најголемиот дип, дали успеале да го уловат истиот и со тоа што купуваат на одреден временски сегмент, да речем, во исто време секој месец, нормално, и со тоа има средна вредност која што е многу поволна за наредниот bull market, но не заборавајте, тоа е само доколку сте купувале со DCA за време на bear market, односно во овој момент. Повторно, не го сваќате ова како финансиски совет, ова е само наше увидување на ситуацијата и ви кажуваме што ние планираме да направиме во наредниот bear market. Ова е третата валута која што сигурно ќе акумулираме, покрај неколку останати, доколку погледнете на групата Криптореволуција, оставивме пол на кој што може да додадете некоја блучип коините кои што сакате да ги акумулирате вие. Ние ќе пробаме да направиме анализа на истите и ќе видиме, нели, што уствари маркетот покажува и како изгледа ситуацијата за истите. Слободно оставете ваш коментар, но ќе ве замолам тоа да бидат блучип валути, да не бидат некои микрокапови кои што, верувајте ми, поголемиот дел од микрокаповите ќе престанат да постојат после овој bear market. Затоа секое финансирање во помали капови од, да речем, првите 15 коини, со исклучок на нормално стейбл коините, би било голем промашај или голем ризик во вашето портфолио, што би значило дека ваквите се многу поподложни да завршат на нула вредност, за разлика од блучип валутите. Дури и самите блучип валути, некои од поискусните трейдери би ви кажале дека се доста голем ризик да ги акумулирате, но кога би го споределе маркет капот на овие блучип валути и маркет капот на Етериум и на Биткоин, е доста драстичен профитот кој што го можете да направите со акумулирање на овие валути за разлика од биткоин и етериум. Затоа и моментално ние многу повеќе се фокусираме на акумулирање на ADA и DOT за разлика од етериум и биткоин, например, во овој bear market, но тоа е само наше мислење, вие мора да направите ваша собствена анализа и да одлучите што сакате да акумулирате, но никогаш не акумулирате само врз основа на техничка анализа. Значи мора да направите и ова што ви го покажав на почетокот, тоа е уствари анализа на самиот проект во однос на вестите кои што следуваат, во однос на кои се неговите фундаментални вредности, што се обидува да направи на пазарот. Значи тоа се многу битни работи кои што исто така мора да ги имате во предвид пред да почнете со техничка анализа. Значи треба да ви се допадне самиот проект во однос на идејата која што се обидува да имплементира, за потоа да влезете во техничка анализа и анализирање на самиот маркет. Значи тоа е наш совет, да речеме. Ви благодарим уште еднаш што гледате нашето видео, се надеваме дека ќе бидете присутни и во наредното. Пред да завршиме со ова видео, би сакал само да ви кажам уште еднаш дека во bear market се прави вистинското богатство, во bull market се прави профит, но bear market е местото каде што можете да го направите најдоброто богатство во оваа криптосфера. Ви благодарам уште еднаш, имајте добар ден и се гледаме во наредното видео од тимот на Криптогемиџија.